Pred 65 години Црвена армија го ослободи логорот Аушвиц, па затоа Генералното собрание на Обединетите нации го прогласи 27 јануари за меѓународен ден за сеќавање на жртвите на Холокаустот. По Втората светска војна бројните неонацистички случувања во повеќе земји на Европа јасно укажале на потребата да се биде не само буден, туку и активен во постојаната борба против демонот на расизмот, ксенофобијата и антисемитизмот, што доведоа до организиран Холокауст на евреите. Со оглед на тоа што не имавме практично можност да се доживе овде геноцидот, меѓународниот ден на геноцидот во светот се обележува, како што реков и таму каде што нема, а ние бидејќи имавме практични примери тука, најголемиот дел од активностите по повод ова сеќавање ги спроведуваме во текот на месец март, односно тогаш кога се случи геноцидот во Битола и во Република Македонија, односно на просторите на Македонија, кога во зловласниот логор на Требринка од Битола беа одведени повеќе од 3000 евреи, а од цела Македонија над 7000. Одбележувањето на овој ден не е само сеќавање кон милионите жртви, туку постојано и сериозно предупредување дека демонот не е уништен. Дејствува под најразлични форми. Денес ни светот дивеат неонацисти и националисти, ксенофобичари, расисти, верски фанатици и терористи. Ние на земја не е имуна. Се поставува прашањето што да се прави. Имајќи го пред моментот, трендот на живење, ова што сега представува една глобална, наречена економска криза, се поголемиот број на невработени на младите луѓе, на спортоа и на незадоволството од нивна страна и така натаму и сите други порози што го следат овој денешен современ век, може да се случи, а има и практични и конкретни најави дека некаде во светот, во некој земји, се појавува. И младите треба да бидат со конкретни примери, со укажување на тоа што се случи, каква една трагедија ни се случи во тој период, треба да ја осознаваат, да го осознаваат тоа време, да се посетуваат на тие немили настани, за да еве бидат секогаш подготвени, да не прифаќаат било какви идеи. Во организираниот Холокауст загинаа 6 милиони евреи во Европа, но и стотици други народи и националности.